тогаш без дознав од мојот колега, прв колега во мојата фирма каде што работам, гледајќи ме со какви болки бев долго време или подолго време, ми предложи Нугабест врз основа на добрите препораки од негов комшија. Така да јас пробав, почнав и веќе година и пол доаѓам тука редовно. Големи проблеми имав. Ми беше диагностицирано дискус хернија. Дури и се бараше термин за операција на дискус хернијата. Докторите и специјалистите сугерираа да одам на операција затоа што според нивните зборови, нели во наводници, не постои друг начин на решавање на проблем. Јас бе против операција во почеток, нормално, ако е неопходно, е неопходно, меѓутоа сакам да ги пробам сите можни опции пред операција и затоа почнав со Нугабест и се промени се. Значи, болките исчезна, исчезна абсолютно таа нелагодност што постоеше. Знаете, многу е тешко кога човек не може да се движи. Многу е проблематично. Кога за секое движење чувствува болка. Тоа е, да е навистина тешко такво живење. Тука без година и пол, од минатиот 15 октомври, значи година и пол веќе можам да кажам сум редовен посетител на терапиите во Нугабест. Големи подобрувања. Значи, можам да кажам, веќе скоро и не чувствувам болка во грбот. Немам апсолутно никакви, како да кажам, нелагодности. Прекрасно. И ќе продолжам додам како превентива за во иднина. Многу сум задоволен. Секако, на сите мои познати, пријатели, роднини, близки, на сите им го препорачувам како нешто што е навистина начин како може да победи, да победите болката и без операција.